От 2007 до 2014, от кога е възобновен маратонът, имаме абсолютно драстични растови във всите можни категории. Значи, от 1216 тъкачи 2007 имаме 6375, странски, например, тъкачи имаме от 48, а сега 519, надпреварувачи от странски земи от 16, дори сме сгонемили на 46 за само 7 години. Сборам ние, винаги го чувствам маратонът како наш. Следен слайд. Защо е добро да се тръча на Скопският маратон? Ке ви покажам ни слики от фройдовски аспект. Еве за жените, защо би било добро да се тръча? За мажите. Ова се предпоставува дека еден невероятен лик, што не знаеме дали постои, твитерджа со 4 имиња, не сме сигурни дали е тој, мислам дека има презентација после мене. Познат е под... Познат е под ник Нео и Нечовски граѓани од зомби Нечовски многу кратко и сега мислам дека е Јубор Гонни. Што работиме ние за маратона? Значи, од графички дизайн, печатење, содржини и администрација на социјални медиуми, промоција, организација на конкурсите, фото, најдобро фото и транспарент, и масовно фотографирање. Многу интересно масовно фотографирање, ќе го објаснам подоцна. Ќе се задржиме сега на социјалните медиуми, ради Social Media Day. Значи, постираме типови на податоци кои се корисни, да речеме совети за тркачи и публика, едукативни, припрема, искрена, такви работи, промотивни, значи цени, попусти, сместување на спонзорите, им остапуваме место да може да на нашите пейджови и твитер, галерии, значи фотографии и видео од маратонот, информации, спортско-тркачки, локални, атлетика и така натаму, и забавни занимливости, историски цитати, инфографици за маратони и други атлетски настани. Кои алати користиме? Значи, Facebook, Twitter, фотогалерии. Имаме мадијачка база за 2014 година од преку 10.000 фотографии. Ужасно е битна таа голема база за ричот што го постигнуваме на Facebook, кој е невероятно висок за еден ваков пејдж со само 8.000 фанови. Исто така ги организираме и сме идејни творци на фотоконкурсот и на конкурс за транспарент. Значи, имаме како награден конкурс, значи за испраќање на најдобра фотографија и транспарент. Најмногу денеска ќе се задржиме на маратон транспарент. Значи, ова е една фотографија од 2013 година, немахме појма дека ќе организираме ваков конкурс, да речеме. Ова е убедливо најпопуларната слика на Facebook што се појавила со 1102 лајкови, 52 шера од едно детенце на Јане Сандански што го бодри својот татко. Она ми беше као потик дека треба да направиме нешто, да има вакви транспаренти секаде низ градот, да ги бодрат и да ги потикнуваат преборачите и да донесат што повеќе публика. Си поставиме некои цели, може да се тргне ова, мислам... Си поставиме некои цели што би сакале да постигнеме со... Што би сакале да постигнеме со целата акција Маратон Транспарент. Значи, основно е повеќе публика. Нивото на публиката, значи, количината на публиката е неверојатно лоша, да не речам катастрофална. Мотивација на тркачите, значи, многу е важно. Низ целата патека да има транспаренти и на тој начин да им биде поинтересно трчањето и да има некоја интеракција, да се разменуваат насмевки, довици, свиркање и така натаму, за да полесно им помине патеката и да има по-добар впечаток и воопшто популаризација на Скопскиот маратон. Како? Значи, прво почнаме со постигање на креативни транспаренти од други светски маратони, направивме албум и чисто да ги едуцираме како тоа се прави во светот и каква голем публицитет се дава на маратонот со овие транспаренти. Имавме коментари, би било убаво и ние да имаме оваа култура и почит и поддршка на тркачите и воопшто на целата манифестација. Ние би одговориле со еден цитат од Кото тамо пева и Тата би си. Решивме значи, да го стартуваме конкурс. Значи, беше стандарден конкурс, направете дома транспарент, само да биде авторски и испратете ни фотографија од транспарентот. Почнува. Се мислиме како да ја ангажираме и Twitter заедницата, која е она налудничаво креативна и гениална, ама треба некако да се контролира. Дојдовме до идеја да пробаме они да ни направат копи, значи да ни направат на текстови што би одели на транспарентите, како помош за луѓе во што работат. Прво, твитнавме еден твит, значи молба да детерживите, давајте идеи за текст и навивачки транспарент за маратонци. Користете хаштаг маратон транспарент и плистрет твит со одналото гребење
за да ретвитате. Имаше отприлика само 5-6 ретвита во првите 10-15 минути и отприлика 6-7 фейва. Требаше да смислиме некој катализатор, значи како да го зголемиме тој број на ретвитови, бидејќи твитот многу брзо умира ако него поддржат влијателните во наводници стално ги викаме. Значи отидовме на TimeMK, значи видовме базата кои твитерджи имаат најголем рич, 20-те, и ги тагиравме со името, со текстот молва, ти и ти твитерджио, те молвам за маратон транспарент, прочитај го твитот. После 15-тина до 20 минути, може, значи оние 5-6 ретвита станаа 43 ретвита и 27 фейва. За отприлика 2 сата, по наша проценка, значи тоа што можеме да го следиме на Твитер, имаше преку 500 до 700 твитови со хаштагот Маратон Транспарент, супер креативни, значи интересни и тотално откачени, значи навредливи и така натаму, тотално неспортски, тоа може да се очекува Твитер заедницата. Значи, ние се... Ајде сите тука да ме гледате сега! Ова е присилно. Значи, ние од самиот профил на Твитер Маратонот ретвитавме 100 најдобре. Ретвитавме може и 130, ама после малце се свестиме дека тоа не е личен профил, па бришевме ако има било какви навредливи, неспортски и така натаму. Најмногу Зоран Спасов ни врчеше дека не е спортски да има такви твитови и тие ги повлекавме. А беа феноменални, креативни и многу духовити, што мислам дека сена се она добро легна во целата приказ. Во тој ден имавме абсолютно најмногу ретвитови ведме први на TimeMK во 24 часа и исто како нашиот хаштаг како трендинг тема беше повисоко рангиран и од Евровизија, од Мак Ракомет, а имаше тука и важни утакмици и Евровизија беше истиот ден. 4 портали направија избор од најдобри твитови, значи по 50 на 100 и ги објавија на своите страници. Имаше значи тотално откачени неповезани со спортот, значи влегува во шемата на ова познато меме од ЦСИ, што мене апсолутно ми се допаѓа на каков начин комуницира. Им се заблагодарени на твитерджите најмногу што можеме, значи направивме специјално банер за нив, овој го објавивме и на Facebook и на Twitter, им репавме Twitter заедница Македонија Весака. Замолиме за статистика, значи ова се што го раскажуваме млатење празна сланата, што немаме точни бројки, значи она немам чувство колку бизнески се изтрита. Побараме статистики од Игор Трајковски, значи МК робот од TimeMK, и ни даде информација дека 1462 твита имало што го содржат хаштагот Маратон Транспарент. Тие биле ретвитани 1048 пати и за мене шокантно фантастични 662 твитер корисници твитнале со хаштагот Маратон Транспарент. Мораме! А да биле! Ще една потруда на оваа информација, значи ова е од светскиот сервис 3D Rich, овој работеше само тогаш, значи 2-3 дена која беше. Даде информација дека 1000 бараше $20 не ни се даваше за тетата статистика. Значи 1500 тотални твитови, значи многу слично до статистиката на МК Робот. Акаунт Рич 78000, многу ми се сомнително дека не верувам дека толку има твитерджи во Македонија, дај Боже да е точен. И 112414 импресии за само ден-два. Е сега како овие супер, значи текстови да ги бациме на Facebook, значи да ги инволвираме и Facebook чиниме малце на работа, значи она да бидеме пријатели Facebook Twitter. Значи дизајн студиото во кое работам реши да визуализира 15 најдобри навивачки транспаренти и да им ги даде спремни за печатење кои нема време да си прави авторски. Изгледа вака, во албум може да се наудира до висока резолуција за печатење. Еден од моите омилени трчај кој да ти вика мајка ти дојди да не те тепам. Одозрачен, трудна сум твоја од Сулиманович. Во кој испечатихме по еден примерок назад еден. Во кој испечатихме по еден примерок од сите за колегите за да имаат кој ги искочат да бодрат нашата колешка трчаше и така натаму, значи испечатихме по некој примерок од секој. Добро. Имаше супер твит, ако барем една четвртина од оние што твитаа Маратон Транспарент излезе во недела со своите транспаренти, тоа ќе биде најдобриот скопски маратон до сега. Не излегува ни 5%, значи, ама сепак имаме скоро 10 пати повеќе транспаренти него лани, ама ова го кажам за следната година да искочиме една четвртина. Е сега, не знаеме што ќе се случува, дали ќе има транспаренти, супер ова на социјални медиуми, радосни, срекни, доаѓа денот на маратонот, што се случува понатаму. Значи, некои од нашите транспаренти се наоѓаат на улица,
Многу интересно е паралела правам, значи и маратонците можат да носат транспаренти на себе и исто да си фураат активизам. Например, Рубин БТ ножеше за слобода за Кили, Ирина Цветковиќ кажи не за, за хомофобијата и ова девојка имаше порака за својата мајка. Значи може да се има двострана комуникација, ние за нив транспаренти, они за нас. Резултати, статистики, евалуација. Значи за конкурс за најдобра навијачка транспаренција се пријавија 36 автори и авторки со 48 транспаренти. Значи тоа е веќе пет пати повеќе од оние што предпоставуваме дека ги имаше лани. На фотографиите забележавме отприлика стотина, значи исто е ова она груба проценка. И имаше и јадници фотографии на кои беше патен транспарент. Значи многу е исто на геопозиционирањето, како да го кажеме. Имаше транспаренти најмногу на целта и на стартот, но имаше и во Влае, имаше и на Теодоси Гологанов, имаше и на Јане Сандански. А тоа е најбитно, да ги има по цела патека. Чисто да видиме како е статистиката однатре, ова чисто мораме со резерва да земеме, значи овде е групирано и маратон транспарент и фотоконкурсот, и оние масовни галерии што ги правиме. Значи имаме вич од 120.000 еден ден после маратонот, а вкупно овие 2-3 дена имаме вич од преку 250.000 прикажани импресии на Facebook. Многу интересно, Ванчо Джамбаски на Сорос, бидејќи сите сме соросоиди, на Сорос профилот ги постира своите фотографии. Дента кога ги објави фотографиите, имаше 515.735 импресии во еден ден. Он до тогаш, значи во 3-4 години имаше собрано 3,5 милиони и само во еден ден собра уште 500.000 импресии. Моќта на фотографијата. 30 портали објавија статии за конкурсот за фото и транспарент. Значи не зборам за она за Скопски маратон. Стрикно за фото и транспарент конкурсот. Зголемување на бројот на публиката. Околу цел и старт забележително, тоа е тоа што можеме по фотографии да го процениме, по патеката минимално, за да уште катастрофално, но сепак минимално. Промоција на маратонот во сите медиуми, значи во сите печатени медиуми имаше текстови на маратонот, речи си сите телевизија објавија репортажа, речи си сите радија објавија вако, портали преку 50 објавија текст, на друштвените мрежи, значи кај моите пријатели најинтересно што е овако, профил сликите, наречи си 80% од моите пријатели на Facebook беа слики од маратонот, значи со броеви овона, значи поголем импакт не сме може да направиме. Дали имаше интеракција, мислам кој беше на маратонот можеше да процени, значи како се набиваше, довикуваше и така натаму. Ова е прво наградениот маратон, еднаш трчаш цел живот се фалиш, затоа трчај. Потрошени пари за промовирани постови и статуси е 0 денари, значи не дадовме ни денар на Facebook и на Twitter. Како го постигнавме ова? Јас мислам дека ова го постигнавме со македонската интернет заедница која го почувствува Скопскиот маратон како свој, како некоја позитивна манифестација, не поврзана со партии, со чуда, со врагови. Заради тоа мислам дека е успехот на социјалните мрежи. Ова е второ пласираниот и ние ќе трчаме следната година. Значи цела сценографија направена, ова е братот на Искри, не се сеќам како се вика, Огнен Јовановски. Понатаму? Ова е на Шарето, значи неговите деца си ја бодрат мајката, значи овој од тежок квитерџија не трча, фала Богу, а мајката трча. Неверојатна помош имавме од квитерџији кои се бават со трчање, сакаат спорт или точак или она како асовец, да не ги набројувам сите овие ми се она на брзинка што ми текна дека најмногу ретвитали и така натаму. Исто имаме неверојатна подршка од Facebook групите, например, како Скопје Night Running, Трчаме заедно или Школата за трчање со Кока Јановски, кои прават огромен публицитет на маратонот и на тој начин она, има се повеќе и повеќе тркачи во град. Тамо благодарници за сите овие она, супер луѓе. Директорот на маратонот ме овласти да доделам благодарница на Твитер за Едицата Македонија како најголем поддржувач оваа година на Скопскиот маратон и го ме предал на најнепознатиот познат твитерџија Јил Бургунди. А ние сте повеќе поринија на Твитер. Значи пак ќе се вратам на фактот од почеток што го кажав, значи како расте Скопскиот маратон. Значи 10 пати порасна во број на странски тркачи. 3 пати порасна со број на држави од кои доаѓаат тркачи и 5 пати се зголеми бројот на тркачи кои се пријавиле на трката. За ова заслуга имаат според мене
Значи организаторите секоја година работат се подобро и подобро, слушаат наши иницијативи, значи комуницираат и на Твитер и на Фейсбук, значи применуваат забелешки што ќе им ги дадете. Спонзорите значи се повеќе го чувствуваат Скопскиот маратон за добро место на промоција. Градот Скопје извонредно значи помага за Скопскиот маратон и по улиците се чисти, се прави. Европската унија и Агенцијата за млади и спорт се покровители исто со огромна подршка. Фотографите значи се случува профи фотографии да ни дадат невотермаркирани фотографии, да ги објавиме бесплатно во висока резолуција, да се симнуваат за без никаков надомес, на тој начин правиме огромна промоција и пак она посети на Facebook. Одговорите за социјалните медиуми, тоа го правиме ние во моментот, PR агенциите кои работат, граѓаните и граѓанките на Скопје, Twitter и Facebook заедницата последни, но никако најмалку важни. И што една што ќе повторам од почеток се зедат, ама сега ќе видите зошто стварно е добро да се трча на нашиот маратон. А ова е без текст. Feeling good. Е, текст. Последна оваа група се се мои фотки и ептену живам додека фотографирам, значи таа енергија не можам да ви опишам. Значи луѓето што доаѓаат во пресрет на апаратот и што ви се насмевнуваат и ви мавтаат, неверојатно чувство. Да, и тие прават супер фотки има, него чисто мислам она ова го прикажа. Ова ми е она што ја викам Скопје Њујорк, од Њујоршкиот маратон има вакви, кај што во недоглед има тркачи, мислам ептену милена фотка ми е ова. И еве како ја фотографирав, ме сликаше Дарко Лазаревски. Ова е крајот на мојата презентација, повелете со прашање. Ако нема, мислам дека... Ја имам за малце са не површам. Ајде, ако да. Сега тема нема. Кога готвам, она како ги сецкаш. Што не сте за спамет? Имаш голем мерак да си играш со македонското знаме. И можам да приметам една еволуција на тоа како ти се размислувањето, веројатно од како ти се моментално ставовите околу тоа што